Во моментот, како дел од оперативниот план за активни програми и мерки за вработување за 2024 година, активни се три огласи. И тоа за мерката подршка за креирање на нови работни места преку зелени инвестиции, обука за стручни квалификации според барање на работодавачите, како и субвенционирање на вработување. За мерката подршка за креирање на нови работни места преку зелени инвестиции, јавниот повик беше објавен минатиот понеделник на 18 март. И преку оваа мерка е предвидено да се креираат нови работни места преку инвестиции од страна на фирмата во опрема и материјали кои ќе допринесат кон зачувување на животната средина, вложување во енергетска ефикасност или во обновливи извори на енергија. Финансиската подршка за оваа програма изнесува 250.000 денари за креирање на едно работно место, а максималниот износ на финансиската подршка изнесува 750.000 денари, односно 3 нови работни места. Целната група на оваа мерка се сите невработени лица кои што се евидентирани како активни баратели на работа во Центарот за вработување. Исто така, активен е огласот и за обука за стручни квалификации според барање на работодавачите. Целта на оваа мерка е да се обезбеди обука за стручни квалификации, кои што обуки се спроведувани од верификувани провайдери. Лицата ќе посетуваат обука во период од 3 до 4 месеци и за време на тој период добиваат месечен надоместок во бруто износ од 11.000 денари, а спроведувачот на обука, по завршување на обука, добива надоместок од 30.000 денари за секое обучено лице. Целната група на оваа мерка се невработените лица со минимум завршено основно образование. Од денеска исто така е објавен и огласот за субвенционирање на вработување. Целта на оваа мерка, како впрочем и на сите други мерки кои што се дел од оперативниот план за активни мерки, е креирање на нови работни места преку субвенционирано вработување. Финанската подршка за оваа мерка изнесува 22.000 денари на месечно ниво за период од 6 месеци. Целната група на оваа мерка се невработените лица кои што се евидентирани како долгорочно невработени на 12 месеци во евиденција, млади лица до 29 годишна возраст, лица постари од 50 години, лица корисници на гарантирана минимална помош, лица со попреченост, жртви на трговија со луѓе, припадници на ромската етничка заедница, самохрани родители, родители на 3 и повеќе деца, родители на деца со пречки во развој и на други ранливи категории на невработени лица, меѓу кои што спаѓаат и лицата со незавршено средно или пониско образование. Работодавачите од Куманово генерално се заинтересирани и за субвенционирање на вработување, и за финансиска подршка за креирање на нови работни места преку давање на финансиска подршка за набавка на опрема и репроматеријали. Атрактивна во последно време е нормално како што и сите светски економии идат кон зелената агенда и меркава која што е во моментот активна, која што креира нови работни места преку зелени инвестиции. Така да ги повикувам сите работодавачи кои што се заинтересирани за креирање на нови работни места, да ги искористат овие мерки кои што се дел од оперативниот план и да повелат да аплицираат во Центарот за вработување.